Просторот од поранешната дискотека „Градскиот базен“ од утре ќе биде ставен во функција за посетителите и граѓаните, но не како класична дискотека, туку едноставно овој простор ќе биде ставен во функција и на дел од содржините на манифестацијата „Кочани град на културата“. Еве што за ова велат одговорните во „Водовод“. Дискотека „Аква“ како име, нели? Инаку дискотеката е име и доваѓа до забуна дека класично диско, не диско. Значи, само уклапа се, ево, каде што се вие наоѓате, можете да видите непрекрасниот објект, го ставивме во функција на, како бидејќи сме ние град на културата, значи во летна шема на културни настани кои ќе се одвиваат, во кои ќе има и определени ноќни забави, одобрени, нели, со надлежни институции, со се како што е и законските прописи што ги дозволуваат. Можеме ли да очекуваме, еве, веќе утре вечер граѓаните, младите да бидат присутни овде? Се надевам дека сѐ ќе биде во ред и ќе почнеме со таква и ноќна забава.